Српскиот суд ослободи две лица кои во саботата влегоа во зградата на РТС, а председателот Вучиќ најави дека ќе ги амнестира експресно осудените кои се осудени според закон за спортски хулигани. Опозицијата најавува масивизирање на протестите и остануваат на барањата за ослободување на медиумите од канџите на власта и создавање услови за фери демократски избори. Денеска се протестира и против општинските власти. Лидерите на опозицијските партии Зоран Лутовац и Борко Стефановиќ за еден ТВ велат дека постапките на Вучиќ имаат цел да наметнат страв за да го држат народот под контрола. Tu postoji neka vrsta političkog pritiska. Тука постои некој вид политички притисок тие луѓе да се осудат брзо и експресно и да се испрати порака на оние кои протестираат, да се деморализираат, да не излегуваат на избори и така натаму. Од друга страна, не се повикани оние кои се најодговорни, а тоа се организаторите на протестите, политичките лидери. Тие не се приведени. И пораката е јасна. Сакаат да направат раздор, да се каже, еве политичарите манипулираат со своите граѓани, кои одговараат и одат во затвор, а на нив ништо не им фали. Svi smo bili na RTS-u, svi smo ušli u zgradu RTS, uključujući i mene. Сите бевме во Радиотелевизија Србија. Сите влеговме во зградата на РТС, вклучувајќи ме и мене. И јас во оваа прилика го повикувам Александар Вучиќ да не уапси нас. Ако треба некого да уапси, нека ги уапси лидерите на опозицијата, а не тие деца кои сега ќе паднат година. Матурантите сега не можат да завршат годината затоа што се наоѓаат во затвор. И тоа навистина е неприфатливо, ама тоа е вистинскиот показател дека ова е исплашен режим кој сега презема панични чекори. Опозицијата бара да биде вклучена во подготовката на изборите и го повикува српскиот председател на диалог, а доколку оваа власт ги организира изборите како и досега, опозицијата најавува дека нема да учествува. Лидерите на Демократската партија и на Левица ја осудуваат реториката на Вучиќ за македонското сценарио, која е дел од речиси секое обраќање на председателот. Тие гледаат своевидна закана во неговите изјави и велат дека не пропушта прилика да зборува лошо за македонскиот премиер Зоран Заев, зашто неговата политика е поблиска со онаа на осудениот Груевски. On o makedonskom scenariju govori kao negativnoj pojavi. Тој за македонското сценарио зборува како за негативна појава која е смислена и изведена од некој однадвор. И на тој начин Вучиќ од една страна сака да ги хомогенизира своите и ги предупредува граѓаните. Фактички ги плаши дека со тоа можно сценарио кој би довело до судир. Суштината е дека на еден непримерен начин, она што се случуваше во нашата пријателска земја Македонија, овде да се представи како негативна појава која може и нас да ни се случи ако не го поддржуваме Вучиќ. On kad priča o makedonskom scenariju, on priča o scenariju u kojem on napada nas. Тој кога зборува за македонско сценарио, тој зборува за сценарио во кое тој не напаѓа нас. Знаете што, ние од него навикнавме на лаги и закани. Меѓу другото, тој вчера рече дека не сака граѓанска војна и ги замоли своите приврзаници да не доаѓаат во Белград, а ги организираше да се подготват да дојдат во Белград. И тоа е една од причините зошто ние се разотидовме околу 18 часот. Затоа што не сакавме да овозможиме да дојде до конфронтација и не дај Боже до крвопролевање или некој физички судир со неговите приврзаници кои чекаа наредба да дојдат во Белград да го бранат режимот. Опозиционерите велат дека без насилство ќе извршат притисок за смена на власта. Сепак, процесот на обезбедување услови за фери демократски избори треба да биде сличен на македонскиот, односно опозицијата да биде активно вклучена во него, за да се гарантира дека нема да има подкуп, уцени врз гласачите и бугарски возови.